Замислете држава без бирократија, редици на шалтерите и со, како што велат некои, невидлива влада. Можно ли е тоа и во Македонија? Никаква документација и нула бирократија. Естонската влада го започна најамбициозниот проект што некоја земја се обидала досега. Таа сака да избрише сета бирократија со тоа што и самата ќе стане целосно дигитална. 1.300.000 естонци веќе зачекорија во овој нов свет. Кога оваа балтичка земја прогласи независност во 1991 година, економијата беше толку падната што мораше да биде повторно градена од нула. Раководството бараше индустрија во која земјата би можела да конкурира и се реши за информатичката технологија и интернетот, бидејќи тоа беше нешто ново, како и Естонија, впрочем. Проектот започнат во 1997 година ги постави темелите за растечкиот технолошки сектор. Skype услугата за видеоповици Microsoft ја купи за 8,5 милиарди долари во 2011 година и е најпознатиот естонски хай-тек извоз. Но импактот беше многу поширок. Информациите и комуникациите учествуваат со скоро 6% во естонската економија. Електронската идентификација и дигиталните потписи веќе овозможуваат комуникација без хартии во приватниот и јавниот сектор. Гласањето на изборите е онлайн, а компјутерските апликации им кажуваат на родителите дали нивните деца ги предаваат домашните задачи. Малиот Оскар Лунде со неколку клика ќе стане граѓанин на овој храбар нов свет. Неговиот татко ја внесува личната карта во читачот на картички и неговата сопруга гледа како во рок од неколку минути Оскар Лунде станува најновиот граѓанин на Естонија. Nüüd kui nimi on ja laps on registreerinud, saame siis läbi selle süsteemi eesti.ee taotleda toetuse. Единствените работи што не можете да ги направите електронски е да се ожените, разведете или да префрлите имот. А тоа е бидејќи владата реши дека е важно за некои работи луѓето да се појават лично. Граѓаните може да ги следат нивните податоци и да видат дали некоја владина или приватна институција има пристап до нив. We very strongly believe in, let's say, that people need to trust the system, but in order to generate trust, you really have to have transparency. And that's why people have access to their own data, and that's why they can actually see if the government has used their own data. Естонците во голема мера се чини дека го прифатија системот и покрај глобалната загриженост за истекување податоци. Но владата, плашејќи се од обидите на Русија да ги компрометира своите граници, исто така има резервен план. Дигиталните услуги во случај на инвазија или сајбер напади ќе ги прави со користење на така наречени амбасади на податоци во други земји, како Луксембург, например. Како и традиционалните амбасади, серверите се сметаат за естонска територија и ќе ја дадат на владата шанса да работи од друго место доколку е потребно. Националниот дигитален советник Мартин Каватас вели дека целта е да се обезбеди влада која ги поддржува граѓаните кога е потребно и останува надвор од нивниот пат кога не е посакувана. Invisible government basically is a government where a citizen or company would never have to interact with the government again, because the usual reason why citizens or businesses interact is that something has gone bad. So we want to basically remove all bureaucratic hassle from government everyday work. Владата сега има и програма за така наречен е-престој, која им овозможува на бизнисмените од целиот свет да го регистрираат својот бизнис во Естонија и да стекнат основа во Европската унија. Повеќе од 50.000 луѓе од 167 земји аплицираа по цена од 100 евра. Естонија го смета својот пристап како прототип за современа демократија, контрапункт на авторитарните земји кои имаат намера да ја користат дигитализацијата за да ги контролираат своите граѓани. Во Македонија пак, за голем дел од услугите, граѓаните мора да одат на шалтерите на државните институции. Нивната дигитализација, иако започна со стартот на новиот милениум, се уште е како од претходниот век. Новината за тоа не лежи само кај институциите, туку и кај граѓаните, односно нивната електронска неписменост. Во време кога дигиталната технологија е секаде околу нас, постојат големи можности граѓаните услугите од институциите и компаниите да ги добиваат електронски, преку нивните интернет страници или мобилни апликации. Но во Македонија за голем број услуги граѓаните и натаму мораат лично да се појават на шалтерите во институциите. Например, во моментов можат да бидат направени одредени плаќања преку интернет, но граѓаните повторно треба лично да се појават во некоја институција.
Процесот на дигитализација на јавните услуги во Македонија е започнат на почетокот на 2000-тите години, но експертите велат дека и покрај тоа добивањето електронски услуги и натаму не е целосно. Последниот пример за e-услуги кон граѓаните е УЈП. Системот на УЈП кој што заглави на неколку пати и кој што повторно треба да се испечати тоа, па да се однесе испечатената електронска пријава повторно во УЈП. Зошто има потреба од појавување на лице место? Тука има одговорот е во не е само и во институциите, туку е и во нас граѓаните. Ние се уште не сме го измериле и не знаеме колку граѓаните ни се писмени електронски за електронска работа и за онлайн. Владата минатата година дигиталната трансформација ја посочи како еден од нејзините приоритети преку развој на дигиталното општество и системски реформи во администрацијата. Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски вели дека граѓаните ќе можат да добиваат целосно електронски услуги откако ќе биде донесена законска регулатива за да можат да го активираат нивниот целосен електронски идентитет. Граѓаните ќе имаат потреба само еднаш во животот и никогаш повеќе, откако ќе се активираат регистарот, порталот и ќе се донесат законите за електронски идентитет. Тоа се 3 закони, ајде да ги крстиме така со едно општо име. Ќе треба да се еднаш појават на еден шалтер за да бидат идентификувани со нивниот личен документ дека тие се истиот човек за кој што ги имаме податоците во регистарот и се активира електронскиот идентитет. Тие ќе добијат опција од тогаш па натаму, без повеќе да има потреба никогаш да се појавуваат на ниту еден шалтер, да користат подпишување дали со некаков токен или далечинско подпишување, кое што исто така ќе го понудиме, со юзернейм, пасворд, некаков вид на друг на идентификација, што може да го прават преку својот мобилен уред, мобилен телефон. Според Глигоровска, главниот проблем околу дигитализацијата на јавните услуги во Македонија е нееднаквиот пристап на граѓаните до информациите за електронските услуги, главно поради недоволно развиената инфраструктура во периферните места. Манчевски вели дека Министерството за информатичко општество и администрација подготвува нов план за градење на национална оптичка транспортна мрежа, односно дека државата ќе инвестира во оптичка инфраструктура за операторите да можат да понудат брз интернет, особено во руралните средини. Нашите Facebook, Twitter и YouTube се отворени за вашите коментари и мислења во врска со тоа како наефикасно, но и најбезболно да се намали бирократијата кај нас. До гледање.